племе во кое мажите се покриваат, а жените имаат љубовници. Туарезите се еден од најмистериозните народи во Африка, има околу 2 милиони од нив низ цела Сахара и тие се првенствено познати по својата сина облека и тоа што талкаат во пустината. Нивниот начин на живот е многу невообичаен, особено кога станува збор за жените и нивната слобода. Може би нивната главна разлика од остатокот на светот е традицијата на матриархатот. Само овде на девојките им е дозволено да имаат неколку љубовници пред бракот, а мажите, откако ќе достигнат зрелост, треба да носат превес преку лицето. Туарезите се дел од берберските народи и се претежно од муслиманска вероисповед, но нивните обичаи во голема мера се во спротивност со животот и верата на другите муслимани. Со туарезите правилото за приватност е многу важно и мора да се почитува. Жената секоја вечер може да ја посетува различен партнер ако дојде во нејзиниот чатор во темница и го напушти пред зори. Мажите им се додворуваат на жените така што им пишуваат песни на парче дрво и им ги даваат, па тие го избираат оној чии стихови најмногу ги допираат. Разводите се популарни и најчесто одлучуваат жените. Во овие случаи тие обично го задржуваат шаторот, животните и децата, а мажот се враќа во домот на своите родители. Семејството на разведената жена прави забава како дел од нејзиниот развод и на тој начин им дава на знаење на другите мажи дека таа повторно е сама. Кулминација на многу посебната положба на жената е фактот дека мажот, ако не е нејзин сексуален партнер, не може да јаде пред неа. Жените од овој народ не го покриваат лицето, но затоа тоа го прават мажите и ги нарекуваат сините мажи на Сахара. Името доаѓа од нивната голема љубов кон индиго бојата, со која се поедисува нивната облека. Мажите туарези носат сини турбани и ги покриваат лицата делумно за заштита од сонце, но и како дел од традицијата на криење на емоциите. Мажите од овој народ почнуваат да носат превес на 25 годишна возраст. Овој сим превес го крие целото лице, освен очите.